Почитувани, добар ден. Започнуваме со програмата Радио што се гледа. Оно што го најавивме за денеска, верувам дека сите вас ќе ви интересира, а се однесува на тоа што треба да се направи за земјоделците, поледелците, градинарите, овоштарите, тутунарите пред се во Прилепскиот регион, за да се заштитат растенијата, посевите и насадите од топлотниот бран кој што веќе од денеска ја зафати цела Македонија. Управата за хидрометеоролошки работи излезе и со подателна прогноза за цело лето, а тоа значи дека не очекува многу топло, дури со надпросечни температури од над 3 степени Целзиусови, кои што ова лето можеме да ги очекуваме на територија на цела Македонија. Од денеска во одредени региони во Македонија се ослободени од работа вработените кои што се над 60 годишна возраст, исто така и бремените жени, што значи дека можно е и училиштата да престанат со работа заради тоа што навистина овие температури не се соодветни и не се нормални за Македонија. Тука со нас е Ели Ристеска, агрометеоролог и собственик на земјоделската аптека Фиталија, со која што во одредени периоди разговараме околу тоа како земјоделците да постапуваат во однос на заштитата и прихраната на земјоделските посеви и насади, со акцент на она што рековме дека не очекува ова лето, а тоа се надпросечните температури, многу малку дожд и многу малку свежина за развој на земјоделските култури. Добре ни дојде во програмата Радио што се гледа. Ви благодарам на поканата. Рековме на почетокот, навистина е ова застрашувачка прогноза која што за годинава ја дадоја хидрометеоролозите, агрометеоролозите и сите оние кои што се стручни лица кога станува збор за прогнозите за тоа што не очекува овие наредни 3 месеци во Македонија, а тие имаат и осврт за цела југоисточна Европа. Што значи тоа за растенијата, односно, што значи тоа за посевите и насадите кои што се веќе засадени и треба да се одгледуваат од страна на земјоделците? Климатските услови сами гледате дека не начекаја неподготвени. Ова значи шок за самата култура, стрес. Почвите се набијани, капиларите се затворени, кореновите изданки не можат да си ги земат потребните макро и микроелементи. Сега треба да работиме прво да го разработиме површинскиот слој на почвата, хумусниот дел. Тоа можеме да го направиме со добра програма и стратегија. Значи, не како порано се сади културата, па чекаме извесен временски период, па да почнеме со третирање, туку колку можеме порано и побрзо да обрнеме внимание кон заштитата. Заштитата, мислам, јас воведов и малку нова, најнова програма и нови препарати, Зеолит 98%, кој е единствен, ги ослободува капиларите во почвата, најдобриот детокс на самата почва и за да може хумусниот слој, микроорганизмите да си создадат хумусен слој. Кои елементи ги содржи зеолитот за да може да ја ослободи почвата и за да може растението да прими толку свежина и вода колку што е потребно за да се развива? Зеолитот содржи калиум, калциум, магнезиум, тие се ударни елементи и сите потребни микроелементи. Излекува тешки метали. Ја ослободува почвата од загаденост, од отровни гасови на самата култура, едноставно и прави детокс на високо ниво. Тој може да се употребува и во медицински цели. Сега јас ќе ви покажам на лице место дека не е штетен и стварно е благодет од Бога. Зеолитот не само на културата, туку и на нас луѓето ни помага да се ослободиме од
Значи, загаденост. Практично, едно лажиче ставам во чаша од 200 мл, значи четврт. Сега ќе ќе почекаме известно време за да се раствори, а талогот ќе го што ќе остане ќе се исврли и се пие. Значи нема никаква штетност за самиот организам и за нормално и за самата култура. Значи од каде ни доаѓа зеолитот? Како зеолитот е од Карпите, каде што имало вулкански маси, е направен во биодостапна форма, за да може да секој жив организам да го прими. Помага и разработување на почвата, единствено е што лечи рак рани во почвата. Што значи рак рана, која ќе речеме на почвата? Нарушување на генетиката во почвата. Оти почвата, значи, си има своја генетика. Едноставно, во кај нас тоа го нема, во Америка, кога ќе спомнат, цели згради ги нема, ги лапна земјата. Тоа е мртва почва. Таја почва, значи, е загадена со самиот ритам на живот. Едноставно, мртва почва. Ти почнала, значи, рак. Ракот нормално, има абнормалности и дојдува до ефект на мртов продукт. Значи, практично не е организам, туку е нешто мртво кое што не може... Почвата е жива. Почвата, значи, ние мислиме дека е мртва површина. Не може да е мртва површина кога има микро, макро елементи. Второ, од органско производство. И сега што значи тоа од органско производство? Значи и од животинско, и од растително производство, значи си има потребни микроорганизми. Тие микроорганизми ја штитат почвата од и даваат одбранбен ефект на почвата. Значи тоа е како пробиотик. Тој систем за да може да се одбрани од болести, од штеточини, од габични инфекции. Значи не може, значи нешто мртво да заболи од габична инфекција или од било која болест. Само жив организам заболува од болест. Мртов организам не може, значи, да заболи од ништо, значи тоа е мртво. Дали во случајов зеолитот би бил ефикасен кога ќе речат кај нас, особено тука во Прилепско, има црнилка? Помага ли зеолитот за црнилка? Таа црнилка во народот рак рани во почвата која предизвикува и обстојува 5 до 6 години и сега ние треба да се трудиме да ја сведиме таа инфекција во хронична болест, за да може културата да обстои во самата почва. Да земи замав културата, а болестите да се сведат во хронична болест. Кога сме кај зеолитот, како се нанесува? Дали тоа треба, може преку систем капка по капка, или се нанесува со растворање во вода и се попрскува со одредена машина? Значи, тој може со самото джубриво, како основно джубриво, да се стави, значи, во почвата, да се нанеси, значи, комбинација, а исто така може и со фолиарно. Фолиарното е еден сат пред прскање, пред третирање, се раствора зеолитот во вода, се почекува да талогот да слези во, на дното на кофата или било шо каде што е наменето за раствор. Самата вода се става во прскалката, а другото се отстранува од причини за да не се затни прскалицата, за да може, значи, да нема проблем земјоделецот во третирањето. Да појасниме дека тоа е прашкаста материја, ситни гранули се во прашање кои што треба да се растворат за да можат потоа да делуваат. Да, пошто зеолитот има содржи, значи, и ситната песок.
Значи тој се содржи камчина. И са тие камчина, ако се затнат во прскалицата, нема доди да се обави третирањето. Че му направи проблем на земјоделецот. Затоа се раствора во еден сат пред третирање, се талогот се исфрла, водата се иначе се меша со се. Така, и единствено значи што овозможува значи отварање на капиларите во почвата, разработување на микроорганизмите, значи на живиот свет, значи на потребните микроорганизми во почвата. Исто така имам и друг препарат амалгеролот. Амалгеролот е австријски препарат кој е од треви. Значи од емулзија на треви, исто од вулкански магми. Значи тој е единствен препарат кој заштитува над 50-тиот степен, исто заштитува од мразеви, значи од стресови и од кисели дождови. Не му дозволува, не и дозволува на културата да подлегни на стресовите кои не ги прави, кои не ги прават временските услови, туку ја заштитува сега најбитно во овој период. Е, да се заштити културата, едноставно да остане жива, да вегетира. Ради тоа што почвата е веќе оди на базна основа и не може и капиларите се затнати и имаме епидемија на вошки. Значи самите временски услови ни створуваат подлога за вошки. Е сега значи мора значи да се спречи и од таа епидемија. Таа епидемија значи се спречува многу едноставно. Значи карисот ни е, мислам сега за овие временски услови најдобар, ради тоа што тоа е системик и контакт и е во капсулирана форма. Ама треба за да делува, треба да се стави обавезно лепак. Лепакот значи за да се залепи на листот и да се се шири на листот. Оти со те окей, вошката значи че изумри, но остануваат ларвите. И ларвите му треба значи 7 дена за да се изништат, но опачината на листовите има. Треба убаво да се истретира, а иначе карисот не е ни скап, тој е за 50 декари 4000 денари. А 600 денари ти е за 5 декари. Така да воопшто значи нема проблем околу цената, но проблемот е да се заштитиме од епидемијата. Оти ако вашката навистина мугицица соковите на самата култура и што е најбитно, пренесува болест. Не само што ја омалаксува културата, туку и придонесува болест. Затоа треба одма значи да реагираме да се заштитиме од временски услови. Пастата кафаро е единствен препарат кој што делува, мислам, кој што ништи гавични инфекции и гниење. Значи самата култура, ако веќе ксилемо и флоемо и се ослабени, чим нема не зема сокови, таа транспирацијата е прекината и не може да створи хлорофилна маса. Без вода нема живот. Тоа важи и за растенијата, и за луѓето, и за животните. Е сега значи за да може значи да се обезбеди вода, борот е единствен препарат кој што овозможува значи онолку вода колку што му е потребна на културата, значи резервоарна водичка си обезбедува околу коренчето за да може да, самата култура да си прими. НК-12 исто е со морски алги и азот има и калиум. Но голем процент на аминокиселини и морски алги. Значи се што е потребно на самата култура. Без разлика дали станува збор за тутун, дали станува збор за пипер,
А калциумот исто, значи мора, значи уште од сега да се почи од и калциумот е единствен препарат кој што овозможува, кој што овозможува и одржува pH вредноста на почвата. Е затоа значи зеолито заедно значи со овие комбинации без разлика, значи јас сум тука за да оценам кои препарати и која програма треба да се да се даде во одреден момент. Последното своје гостување, само ќе подсетам, беше пред отприлика два месеци, кога се справувавме со голема влажност во воздухот, со дождови, кисели дождови, имаше и прашина исто и тогаш од Африка. И тогаш оно што го напоменавме беше дека нема доволно сонце за да се развие нели хлорофилната маса, за да може растението да тргне напред. Но сега овие шокови се дополнителни. Оно што го напомена епидемијата од вошки веќе е наголемо создадена во Прилепско и во Битолско во Пелагонија заради тоа што по влажноста, по дождовите и со ова топло време дополнителен проблем е за сите земјоделци. Дали, прашањето ми е, дали овие сите препарати можат да се искомбинираат и со еден третман да се нанесуваат на растенијата кои што ги спомнавме? Па тоа е целта, значи со еден третман културата да се биде заштитена, да нема проблем понатаму и да се извлечиме некако од климатски услови кои непредвидено ни дојдоја на гости, како да, така да се изразам. А иначе, мора, значи, заштита, мора самата култура да си да обрниме внимание, ако сакаме да, мислам, да имаме добар род и принос. Ти веќе заедно со земјоделците со кои што соработуваш во различни региони направи одредени опити за примена на овие препарати. Да, тобакосери имаме... е новитет и, сера, и зеолитот ни е новитет, тобакосери подобрена формулација од есерата. Е сега зошто? Затоа што има амино и фулво киселини и хумусни киселини кои што и се потребни за овие услови. Јас како што секоја година си ја правам програмата, нешто отфрлам, нешто додавам, но сепак во склоп од временските услови. Јас од почеток на годината видов за каква година станува збор и нормално си направив програма со тие препарати кои што се потребни за реколта 2024. Ние мора, значи, да се држиме според временските услови. И нажалост знам дека имате голем проблем со вашката, но мора, значи, да редовен третман. И превентивно требаше, значи, да се испрска. Јас кога му велев да испрска превентивно, не немам ништо. Секогаш, значи, и самите земјоделци знаат дека во сушни услови вошката е на прво место. Мислам, неочекувано му дојде ова, малку изненадно, пошто имаше врнежи, осцилации. Е, сега че имаме високи температури, кои ќе енормно високи ќе достигна. И после, во теко, значи, ќе се случа, значи, после високите температури, осцилации, че има нестабилност на временските услови, се очекува да биде кратко лето, долга зима. Ова година на долгорочно ниво никој не може точно детално, значи, да кажи, но очекувањата се тие. Е сега мора да се заштитуваме спрема тоа што го гледаме и што мора да го да ја одржиме самата култура. Има доста деформитети, аномали во самите култури, дури како зајачки уши. Да, тутунот тоа е многу, тоа е од стресот. Знаеш како, едно дете кога нема, кога нездраво ќе се храни, тоа е исто како во Африка жителите. Значи закржлавени.
закржлавено се јавува и во самата култура. Лесно се справува со тоа, значи со добра програма и добра стратегија. Јас веќе имам доста клиенти што за 3 дена, значи се постигна ефекто што беше посакуван. И мора, значи, мора третирање. То не е економично, мислам, не е толку финансиски скапо, колку што е финансиски поскапо да не извадиме ништо и се тоа вода да го фрлиме си од труд и влог до сега што сме го направиле. Во однос на третирањето и на програмата, рековме дека може да се искомбинираат различни препарати кои што би се користеле за прихрана и за заштита, но секако слушајќи ги, применувајќи ги твоите совети, тоа зависи сепак од почвата, од тоа каде се наоѓа парцелите и така натаму. Тоа значи дека цело лето треба да има редовен третман за заштита и за прихрана? Да, цело лето, значи на 21 ден, значи, кај тутуно после секоја берба. Кај пиперот мора да има заштита, оти можно е да дојде до предвремено цветање од овие високи температури. Уште од сега, ако почне да цвета, ништо не сни направиле. Значи, цела работа сни ја утнале од невнимание. Значи, треба да се задржи тој развој, да трае подолго, а не да цвета па потоа нема ништо. Па да, оти неш како ефекто е со едно третирање да се постигне, значи, успех. А, окей, денеска ќе дојди се ми одалеце, ќе му дам, окей, етапно ова, по 3 дена се враќа друго, по една недела друго, фактички дупло платил, ама ефект нема. Нема ефект и ништо не извал. Целта е да се мислам да се справиме со овие шокови сега што ни се наметнуваат. Што е она што најмногу земјоделците бараат од земјоделската аптека в Италија и како совети во моментов? Дали ги слушаат, ги проследуваат твоите совети во однос на програмата? Еве, искуствено да напомениме, знам дека соработуваш практично од не само од Пелагонија, туку имаш веќе и луѓе кои што се уваат и за совет и препорака за препарати од цела Македонија. Претежно кај мене и да стрикно за програми. Од почеток до крај. Се јавуваат точно луѓе од цела Македонија, по карго, значи се праичаат препарати, презадоволни се, пошто со едно третирање ефект има. Идат за секакви култури, кај мене најмногу идат кога е најкритично, кога нема сите ќе му откажа, кога нема спасо го гледа во мене, што то мене ме радува и никога до сега го немам изиграно, излажено, изманипулирано. Сега имаше пред неколку дена исто клиент, земјоделец, дојде со тутун како зајачки уши. Целиот деформиран, а и веќе се познава дека тутунот нема сила. Вика, идам кај тебе, бев последно од институтот за тутун во Прилеп, разговарав, вика, со директорката, многу, вика, ме обесхрабри. Таа му рекла вак, му дала препорака да ги остави нивите, да си земи друга површина. 20 декари се во прашање, плюс сега, значи, друга површина и расат, веќе е касно за тоа. Му рекла, нема лек за твојава мака. Човекот зеде, му направив програма, му викам, има како нема лек. Му направив програма, беше презадоволен. За неколку дена се јави, вика, има ефект од програмава. Па стануваше збор за прекината транспирација. Да напоменам и друго. Јас апелирав да не се става тарана во почвата. Е, сега тараната, значи, што ја стававте во почвата, тие што ставаја тарана, пошто се соочувам и со тој проблем.
од раса пренесено на нива. Значи на кореновите издънки си се создаваат како јазли и си го пренесуваат амонјакот во почвата. Амонјакот е најотровниот газ. Кај жешко, енормно температурите високи и уште тој си го носи самата култура во себе, си се активира во почвата, што е и од тоа многу затрувања на самата култура, едноставно како епидемија се јавува, и му се смем, му велам, е па сега векам кога ова е пренесено од расот на нива, е па јас и тоа го кажував, викавте, има ефект расадов, ама ќе видите подоцна како ќе види контраефект до исходо на нива. Во однос на користењето на тараната, повеќе пати сме напоменале дека навистина треба да се води сметка. Нема услови за тарана, значи да се употребува тараната НХ4. Тараната таа треба да се ја земи самата култура во нитритна форма, но нема услови. Ради тоа што немаме снежна покривка, имаме доста стресни ситуации, климата е малку изменета, но за тараната мора да има снежна покривка, барем и да има доволно количина на влага во почвата за да нанива прам муабет, за да може значи да се створат услови. Ама и за керасадот. Керасадот значи не може во осцилации да го силиш ти со тарана. Едноставно нема услови, не може, значи тоа нешто хемијата, значи не може таравенка да се направи во почвата и не може. Пошто ние немаме сега услови за тарана. Може во поинаков начин во аминокиселини, преко аминокиселини да се ја земи културата. Има и други начини кои што ако треба азот во почвата, на самата култура ако треба азот, значи може на поинаков начин да се обезбеди азотот, не мора преку тарана. Оно што е вредно да се напомене, бидејќи разговараме за топлотни бранови и се оно што не очекува како подрачје тука во Пелагонија, е дека толку се климатските услови изменети, што веќе наликуваме на субсахарска клима, и оно што претходно пак со тебе сме разговарале во однос на тие неформални разговори, договори, што треба да се каже во овие интервјуа, е дека сите овие препарати, или најголемиот дел од нив, веќе се употребуваат со успех во одредени земји, а ти ќе ни кажеш во кои и на каков начин и таму се применуваат и зошто? Да, овие препарати најмногу се употребуваат во Египет, во Сахара, Анадолија, цела Анадолија, значи е третирана со овие препарати, ради тоа што таму не има доволно вода. Страдаат луѓето. Страдаат културите. Но овие препарати овозможуваат успех. Успех овозможува. И друго сакам да напоменам дека е серата и тобако сер се правени по моја препарака и по моја формула. Значи, спрема моја формула, хемијата внатре составот е спрема моја формула. Значи, тоа што сум мислела и сметала дека треба да се стави, се ставило. И не само кајна, значи дадоа успех и во Анадолија, Египет. Сакам да кажам дека треба да се стремиме кон поинакво производство и да ги слушаме препораките и советите што ни се пружаат. Ради тоа што ако ставаме се на своја рака, во овој критичен период нема и ништо да извадиме. Малку е специфичен периодов и мора значи да се слушаат советите. Без овие препарати нема успех. Значи шанса нема значи да има успех и треба да самиот земјоделец да биде благодарен што стварно постои значи кајнас во нашава земја, поготово во Пелагонија, човек што може значи да го упати кон правиот, да го усмери кон правиот пат и да му го даде она што му е потребно. Без манипулации, без игри.
Ова го кажувам ради тоа што имам доста позитивни коментари и луѓето имаат доста доверба во мене. И сум благодарна за сето тоа што стварно сум успеала да ги спречам штетите од овие климатски услови кои што се непредвидени, никој не ги очекуваше, но ете, и секоја година имаме така по некој си. Секоја година е специфична. Да, да. Во однос на производителите, да напоменеме каде се произведуваат, бидејќи и тоа е многу важно, не се зема од непроверени производители, од кои земји доаѓаат овие препарати? Тобако сир се произведува во Шпанија. Тоа е шпански производ и доста на високо ниво, на светско ниво е, може во правите на листата, значи бренд на светско ниво. Мислам стана, а иначе нов препарат е по моја формула и по моја препорака, но ете брзо растечки. Исто како е сарата, што беше долани, јас уште работаме сарата, но се трудам кон подобрена формулација. Зеолитот е од Србија, тоа е за медицински цели. Тоа е правен од доктори, мислам по медицина. Но и е така двокомпонентен, мислам повеќе наменски и за култура и за луѓето, едноставно да се створи еден синџир за да може сите да преживееме. НК-12 и тоа е шпански производ, а малгеролот е аустријски, боронот е белгиски, така да секој си има свое место. Е, сарата е турски, калциумот е од доктор Снежана од Србија, докторка по медицина, која се залага во нашата област, има доста препарати незини, сите се на биолошки. Па и во склоп препаративе мој се заедно праени со агрономи и со медицинари. Значи и доктор по медицина и доктор по растенија. Ради тоа што медицината не може да оди напред ако ние докториве по медицина, ова по фитомедицина, му пречиме. Сето е синџир поврзан што мора да се одржи, за да има свет општо на земјава. На крајот од разговорот само ќе напоменам, бидејќи има едно, да речам, еве, движење или насока, особено кај помладите, а и оние кои што веќе знаат што значи надоградба на тоа традиционално производство, зборуваме за органското производство или еколошкото производство или биопроизводство. Дали овие препарати кои што ги имаме тука денес се препорачливи да се користат за домашно производство на храна, еколошка храна, био храна, која што, еве, ние самите јадеме, но и за продажба, да имаме ефект и за нашето здравје. Да, овие сите препарати се на биолошка основа и без хемикали. Можат да се употребуваат во било кое време, немаат никаква штетност, никакви штетни реагенци за ни за самата култура, ни за човекот. Оти сето е поврзано. Едноставно ако културата е загадена, мислам или затрујана со хемикали, и ние си го внесуваме, а и испарува. Почвите ги загадуваме. Водните површини исто. Сето си е, па ние сме единствена земја уште што се занимава со хемикали и со штетни, и со штетни реагенци, да, во земјоделството, ради тоа што веќе во на Балканот отфрлени се сите хемикали, сето е органско производство. А па ние сме најбогата земја за земјоделие, а си ја трујаме, мислам, самите си се трујаме. Полека-полека ќе
мора да биде искоренето, веќе еве и од Министерство за земјоделие така се апелира. За да влеземе во Европска унија мора да се понашаме и ние. Да. Елијас, благодарам за разговорот. На крајот сакам да напоменеме дека сите оние кои што се заинтересирани за одредени, значи само да кажам дека во моментов пиеш растворен зеолит, кој што е 98% спакуван во таа кутија, рековме дека се тоа гранули и прашкаста форма која што се мора да се раствори во вода за да може да се нанесе на растението, исто така може да го пие и човекот, а и животните, придонесува за добар развој на растенијата на животните, а кај човекот паделува како најголемиот, мислам, антиоксиданс, детокс му прави на целиот организам. Кај човекот, значи, една лажича на сабаља нагладна, се пие 10 дена, 20 дена пауза, пак 10 дена на 3 пати така, па 6 месеци правиме пауза и пак. Најдоброто нешто, значи, што може детокс на организмот да се направи, а исто и на самата култура. Културата, значи, сега е од се загадена. Е, сега, значи, да фати малку влага. Габичните инфекции одма се... ќе се активира, само зеолитот ќе помогни и амалгеролот да не дојде до такво нешто. А тобако сер обавезно, значи, да се употребува после секоја берба и кај пиперот може да се употребува на 21 ден. Тоа е од почеток до крај на вегетација, кај сите култури е, за кај сите култури е наменет. Тоа е органско ѓубриво. Значи има разлика помеѓу биостимулатор и органско ѓубриво. Органското ѓубриво може да се употребува и како основно ѓубриво, а биостимулаторот е за да стимулира, односно се употребува фолиарно преку листот и да го стимулира развојот на да го стимулира развојот кај културата. А органското ѓубриво од почеток до крај, од основно ѓубриво, значи го стимулира и коренот, и целата вегетација, и почвата ја разработува етапно, значи едно со друго сите се поврзани. Јас сметам дека нема ништо изостаено во програмата од инсектициди, фунгициди, биостимулатори, органски ѓубрива и тоа сето на органска база со висок процент на на ефект. Инсектицидо карисо, ламда цихалотрин, 100 грама на литар, нешто најдобро за кај вошката, кај сите култури. И вошка и болва, мислам, спречува. Али обавезно со лепак. Уште еднаш да напоменеме дека сите овие препарати кои што тука ги имаме се практично да му помогнат на тој синџир во природата да може да стекне имунитет растението, да се бори со овие многу високи температури кои што се тука, да се развие кореновиот систем, да може водата да ја прима полесно од почвата и да ја задржува доколку ја има во поголема количина. Во секој случај треба редовен третман, но она што е најважно да се напомене е во однос на советите, побарајте ја или Ристеска, земјоделска аптека в Италија, веднаш до катната гаража кај старата автобуска станица. Верувам дека сите земјоделци добро те знаат, бидејќи можат и преку телефон да се договорат со тебе, но најдобро е доколку има одреден проблем или преку фотографија на мобилен телефон или пак растението може да се донесе тука во земјоделската аптека, па да се увериш и сама што треба и каков третман, но доколку е потребно, верувам дека се оди и на парцелите каде се одгледуваат растенијата за да се одреди што може да се направи за да се излекува одредена болест или пак да се заштити растенијата. Благодарам за разговорот. Следниот пат се надевам дека ќе имаме и подобри временски прилики, бидејќи рековме не очекуваат топлотни бранови, не само еден во кој што веќе од денеска сме завлезени, но уште неколку во текот на ова лето. Ќе има. Да. Ќе има покачувања, норни покачувања, ќе има на температурите, но ќе има и осцилации. Да. Благодарам уште еднаш. Почитувани. Благодарам.
убав ден и доколку има одредени прашања по однос на оваа проблематика за која што денес разговаравме, а се однесува на земјоделците, уште еднаш, земјоделска аптека Фиталија, разговаравме со Ели Ристеска, агроном, стручњак, човек од доверба за сите оние кои што се занимаваат со земјоделство, без разлика дали се поледелци, овоштари, тутунари или пак градинари. Имајте убав ден!